И Тарпео. И Тарпео и селаните риболовци. Слична на онаа „Магаре јавај, магаре барај“. Тргнале еден ден неколку селани мариовци да одат на Црна Гора да ловат риби. Ловеле што ловеле, си кинисале да си одат дома. И таман на неколку чекори од реката некој привикал: „Море селани, ние ловевме риби, се буткавме по површината на водата, ама кој знае дали не се удави некој од нас. Не правиме ништо лошо, да се преброиме.“ Го одобриле сите предлогот и застанале. А предлагачот почнал да брои: „Еден, два, три, четири“, дотерал до осум. „Ами чаре,“ извикал тој. „Ние тргнавме девет, а се враќаме осумина. Значи еден од нас се удавил“, констатирал бројачот. Почнале сите да бројат, осум па осум. Ниеден од нив сам не се броел. И си тргнале кон селото и си заплакале: „Еден се удавил денеска во Црна река, ама кој е, ни самите не знаат.“ Оделе што пооделе, ги сретнал Пео и ги видел уплакани, па ги прашал: „Што сте така уплакани, бре кршоборци?“ Овие му раскажале дека еден се удавил денеска, но не знаат кој е. Пео ги прашал колкумина тргнале утрината и веднаш ја разбрал работата, но решил да ги насамари за нивната глупост, па им рекол: „Лесно ќе провериме, џанам. Ајде легнете тука на песокот и забодете ги носевите во него. Колку дупки ќе направите, толкумина сте живи.“ Легнале селаните, ги забодиле носевите во жешкиот песок и направиле по една дупка. Кога станале, почнал Пео да ги брои. Излегле девет. Се израдувале селаните зашто никој не се удавил и му дале на Пео од рибите да му ја платат мудрата постапка што открил дека се нема удавено ниеден од нив.